Два водоснабдителни системи општина Пробиштип гради во селото Турско Рудари. Едниот е за техничка вода која нема да ја плаќаат жителите, а од вториот водоснабдителен систем водата ќе им служи на граѓаните за пиење. Ќе има два водоснабдителни системи, едниот за техничка вода, кој што доаѓа по природен гравитационен пат и вода која што нема да ја плаќаат жителите на Турско Рудари, а овој ќе биде поврзан на Злетовскиот водовод, со него ќе стопанисува нашето јавно претпријатие, тоа ќе биде вода за пиење, која што ќе треба жителите од Турско Рудари да ја плаќаат на комуналното претпријатие. Водоснабдителниот систем во пробиштипското село Турско Рудари се реализира во две фази. Првата фаза е завршена, значи поврзан е на Злетовскиот цевковод до препумпната станица, бидејќи селото Турско Рудари не може по природен пат да дојде водата од Злетово во Турски Рудари поради повисоката надморска висина. Како втора фаза да се работи на изградба на препумпната станица. Тоа се средства кои што 2 милиони денари се добиени како донација од Министерство за животна средина, 1 милион денари се обезбедени од општина Пробиштип и очекуваме овие денови да бидат завршени овие две фази. Годинава општината во пробиштипските села инвестираше околу 7 милиони денари во водоснабдителните системи на три села, со изградба на водоводна мрежа од околу 5,5 километри. Од неодамна е завршен и во целосна употреба е пуштен водоснабдителниот систем во селото Ратавица. Проектот е финансиски поддржан од Агенцијата за поддршка на земјоделството и руралниот развој.